600.000 денари неповратни средства во вид на грант нуди државата за отворање на приватни детски градинки. Огласот е во тек, а финансиската подршка се однесува за набавка на основни средства за функционирање на градинката, односно материјали и опрема за опремување на просторот. Она што е новина и што представува дополнителен квалитет на овој процес е владиниот оглас кој што е во тек, преку кој што за потенцијалните апликанти се обезбедуваат 10.000 евра финансиски неповратни средства кои што тие може да ги користат за опрема и репроматериали за воспоставување на самите приватни детски градинки. Самиот факт дека по креирањето на овие пакети поволности се отворени над 15-ти на приватни детски градинки, говори дека во оваа сфера има бизнис логика, има можности за профитабилност за приватниот субјект, од друга страна за згрижување на децата, и тоа е мотив повеќе и охрабрување за сите оние лица кои што имаат идеја да воспостават детска градинка, да аплицираат на владиниот оглас кој што е во тек и да се стекна со можноста да добијат капитал за креација на нивниот бизнис. Но огласот можат да се пријават сите заинтересирани лица кои ќе предложат бизнис план со утврдена локација за градба или реконструкција и адаптација на постоечки објект, како и проектна документација. Објектот треба да содржи најмалку две занимални и помошни простории согласно законските прописи, како и обврска за реализација на минимум 4 нови вработувања, со обврска истите да бидат задржани во работен однос најмалку 18 месеци. Со пакет поволностите за стимулирање отворање приватни детски градинки што ги усвои владата во септември 2013 година, досега се отворени 27 приватни градинки. Дел од пакетот мерки се почетна цена од 1 евро метар квадратен за градежно земјиште, намалување на комуналните такси за изградба на вакви објекти за 95%, како и поволни кредитни линии.